Епе, ние овде не сме изгубили. Прва работа е да не се гледа на книжка, да се гледа на знаење, на диплома, на книги, на занает дали знаеш, дали те бива, јазици или се компјутери, што и да е, да им се даде шанса. Ако не ги запослиме најквалитетните луѓе, тие ќе ни бегаат и Македонија ќе тоне надолу. Значи, јас ви тврдам, ако продолжиме по овој пат, уште не дај Боже 4-5 години, во Македонија ќе биде уште полошо, а сите околу нас и региони и континент ќе отидат уште подалеку. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stevo. Happy birthday to you. Оди, младите, да се снимаме горе. Оди, младите, горе сите. Да се јаде или слика? Слушај, добро е што се само бројат, да сте теле 51 свеќа што правиме. Ќе дувам до утре, ќе дувам. Имаме време на после, бидете пресетни. И луѓето ми викаат, јас сум го возел тој пут многу пати, сум идел према Раштак, имам некои роднини, пријатели. Не сум го приметил тоа. Вика, гледај сега, иде, вика, кај што има една етничка заедница, путот не е нешто, не е автопут, али е нормален. Идеш, вика, у нашево село, дупка до дупка. Другото село, па друга етничка заедница, нормален е путот. Не се вложува, вика, овдека, други луѓе живеат, а истиот пут е. Да не веруеш. Да не веруеш. Автобусите построих, имаат настрешница. Вика, кај у тоа село се понови, една етничка. Овдека, вика, од старо време не ги оставија. И вика, му викаме на овој Коце Трајановски у Скопје, зашто така ми е речено, вика, одговара. Добар ли си? Само напред. Само напред.